и уште има луѓе кои што не веруваат и кои што не убедуваат дека тоа е само еден обичен грип. Јас би рекла дека не е обичен грип, да, е грип, но си има своје име – COVID-19. Можеше да се случи додека движев по собата да се онесвестам. Толку многу што бев изнемоштена. Кога ќе се вратев од тоалетот во собата, керка ми по мене дезинфицираше се што ќе допрев јас. Јадењето ми го носеше во соба, кога ќе ја земеше чинијата, ќе ја издезинфицираше. Веднага ми приклучи инфузија, ми земаа бриз. Бризот стаса вечерта околу 20 часот. Бев позитивна. Така почна моето лежење во болницата. За персоналот можам да кажам само пофални зборови. Немаше ни една сестра или доктор кој што не ни обрна внимание, не само во лекувањето и психички. Јас на сите кои ќе ми се јавеше во болницата, па и ден денеска, на сите им викам само чувајте се. Со препораките, држете расстојание, маска и хигиена.